Одбојкарите на Весна Пробиштип на домашен терен забележаа висок пораз од 0-3 во сетови од екипата на Македонија Џио, а во рамки на 12-тото коло од првата одбојкарска лига. Првиот сет заврши со високи 13-25 за гостинот, а во вториот сет се обиде домаќинот да парира, но одново го загуби сетот со 17-25, а третиот заврши со 19-25, со што Весна Пробиштип мечот го загуби со 0-3 во сетови. Штип Угода забележа голема победа над тимот на Сушево на домашен терен, од кој мечот го доби со 3-0 низ тотална доминација на теренот. Првиот сет Штипјани го добија со 25-17, во вториот сет доминацијата на штипскиот тим беше преголема за резултатот од 25-8, а третиот сет заврши со 25-14. Шампионот Струмица не виде мака и на домашен терен, со 3-0 во сетови славеше висока победа над Универзитет Тетово низ 25-18 во првиот сет, а ист резултат беше и во вториот сет, додека пак третиот сет заврши со 25-7. Шкендија со 3-0 во сетови го доби Вардар. Борец со ист резултат беше подобар од Скопје, а пак Јанта Волеј дома загуби од Работнички со 0-3. Во однос на табелата, Струмица е прва со 33 бодови, Штип Угода е втор со 30 бодови, Борец е трет со 26. На четвртото место е Шкендија со 25 бодови, Работнички е место подолу со 23 бодови, следува Универзитет Тетово со 21 бод, Вардар е седми со 15 бодови, а Лирија е осма со 13 бодови. Македонија Џио и Скопје го делат деветото место со по девет бодови, Сушево на 11-тото место со шест бодови, а толку има и Весна Пробиштип кој е претпоследен. На